Повеќе сила, повеќе моќ. Ова не е само мантра во политиката, туку и во автомобилската бранша. Сега сите се надпреваруваат колку стотици коњи ќе испарачаат, а муштериите како да не прашуваат колку ќе чини тоа задоволство. Астон Мартин вети дека в година ќе го пушти на улиците Валхала, хиперавтомобил со 1012 коњи. Него го следи Форд Мустанг, кој сега има активна аеродинамика како болидите на Формула 1. BMW за својата серија 5, која ја прослави неодамна, ги вклучи и приклучните хибриди, а Волво се откажува од дизелите. Тука е почетокот на новата епизода на Автомагазин, но ова не се сите содржини кои ги подготвивме за вас. Негувајќи посебна почит кон традицијата, британската компанија The Little Car направи реплика на славниот Bentley Blower со 85% големина од оригиналот. Во дугот на времето во кое живееме, овој рачно изработен автомобил долг 3,7 метри е со електропогон сместен назад кој развива 20 конски сили. Тие се доволни за максимална брзина од само 72 км на час, додека батериите обезбедуваат автономија од 105 км. Скоро се е друго верно на повеќе од еден век стариот тркачки Bentley, вклучувајќи ги и материјалите користени за каросеријата и интериерот. Во него има место за двајца возрастни кои седат еден за друг. Сепак, своје место најдоа и неколку модерни погодности, како Garmin навигацијата, камерата за возење наназад и приклучокот за полнење мобилен телефон, но и Brembo со пирачките. Цената не е позната, а ќе бидат направени 99 примероци. Како 4 години по представувањето на првиот концепт започнаа да кружат озборувања дека има тоа Валхала, во превод значи ветер и магла, се огласија од Астон Мартин, тврдејќи дека работите на овој супер автомобил се интензивираат. За развојот е задолжено Формула 1 оделението, кое во него ќе го вложи сето своје знаење и технологии. Планиран за производство од следната година, Валхала ќе има хибриден погонски систем со 1012 конски сили кои ќе ги испорачуваат Twin Turbo V8 агрегат и 3 електромотори. Два од нив се напредната оска, обезбедувајќи му погон на сите тркала, што заедно со напредната аеродинамика и имплементираните решенија од Формула 1 болидите го олеснуваат нивното кротење. Иако во моментов ниту еден прототип не е подготвен за тестирање, британците тврдат дека 90% динамичките поставки веќе се завршени со помош на компјутерски симулации во кои учествувале и Ленс Строл и Фернандо Алонсо. Планирано е да се произведат 999 автомобили, чија цена ќе стартува од 600.000 фунти. Иако звучи сулудо да се организира производство на електрични автомобили во Саудиска Арабија, американскиот луцид сепак го стори тоа. За познавачите ова не е изненадување, бидејќи главен акционер на компанијата е саудиската влада, која се обврза за 10 години да купи 100.000 нивни возила. Фабриката е лоцирана во Џеда и за почеток ќе има капацитет за производство на само 5.000 возила годишно, но во амбициите на калифорнијската компанија е зацртано тоа да нарасне на 150.000. Со ова практично започнува реализацијата на планот на саудиците кои сакаат да ја ублажат доминацијата на нафтениот сектор во домашната економија. Државниот инвестициски фонд, задолжен за тоа уште во 2019 година, инвестираше во Lucid Motors и сега поседува повеќе од 60% од акциите на компанијата, чија пазарна вредност изнесува околу 13 милиарди долари. Thank you.
Првите реакции на суперавтомобилот на Алфа Ромео ги подгреа амбициите на компанијата до ниво да се појави желба за соборување на продажните рекорди. Тоа секако нема да биде ни малку лесно, може би и невозможно, но ќе помогнат идеите што раководството ги има. Една од нив е на новото заживување на можеби најубавиот ростер од новиот милениум, моделот 4C Spider. Тоа го потврди одговорниот од во компанијата за нови производи Даниел Гуцфаме, кој додаде и дека во согласно со времињата кои доаѓаат автомобилот ќе биде електричен. Инспирацијата за новиот дизајн ќе бидат линиите на некои од легендарните модели на марките од минатото, како што беше случај со 33 Страдале. Конкретно се споменува дуето Спайдер, креиран од Пининфарина во 60-тите години. Сепак премногу е рано да се зборува за тоа, бидејќи новиот модел нема да го видиме пред 2027 година. Како и да е, едно е јасно, тој ќе има препознатливата италијанска привлечност и ќе ги предизвикува емоциите во возењето. Иако одлуката за него се уште не е донесена, појавувањето на слично позиционираните ривали од Порше, Алпине и Лотус, како и вклопувањето на овој автомобил во пошироката стратегија за електрификација и проширувањето на понудата на Алфа Ромео, создаваат поволна клима за него. Откако електромоторите ја презедаа доминацијата во работењето и продажбата, Volvo одлучи дизел моторите да ги исфрли од својата понуда во текот на 2024 година. Оваа одлука се аргументира поради побарувачката на пазарот. Само пред 4 години продажбата на електрични возила беше символична, додека повеќето модели на Volvo продадени во Европа беа со дизел мотори. Денес повеќето купувачи на Volvo бараат електрични возила или погон со приклучен хибрид. Елиминацијата на дизел моторот всушност не е толку големо изненадување и се очекуваше. Volvo веќе планира да стане електричен бренд до 2030 година, а целосно јаглеродно неутрален до 2040 година. Додека полека ги отстранува моделите со мотори со внатрешно согорување, Volvo ги проширува своите електрични понуди. На пазарот доаѓаат AX30 како најмал и најефтин електричен модел, а на почетокот на следната година ќе започне со испораки на најголемиот електричен кросовер моделот Volvo AX90. До 2026 година Volvo планира да лансира најмалку 6 електрични модели, вклучувајќи електрично возило верзија на XC60 и нов миниван AM90. Од представувањето на својот прв модерен модел во 2004-та, романската марка се продава на 44 пазари околу Медитеранот и прокнижи 8 милиони продадени возила. Првенецот Логан беше наменет првенствено за домашниот пазар, а потоа се прошири и во Источна Европа. Денеска состојбата е поинаква. Со 5 модели во понудата, од кои еден електричен, Дачија покажува дека не е се во високите цени, ниту во раскошната опременост, туку во рационалното. Гамата и филозофијата што ја нуди компанијата е основа на големиот успех, а 2 години поред Дачија е водички бренд во Европа кај индивидуалните купувачи. Најпродаван е Сандеро со 2,78 милиони, следи Дастер со 2,26, додека Логан запиша 1,97 милиони продажби. Мултинаменскиот Докер има 630 000, купувачи го следи Лоджи со тираж од 346 000, а првото електрично возило на Дачија и воедно најефтиното е Спринг, забележа бројка од 96 000 регистрации, а Джогер е представен пред неполни 2 години и има 80 000 муштерии. Секако дека Дачија нема тука да застане, само прашање е која ќе го прослави следниот јубилеј. Кога ќе ве привлече нешто, а не знаете зошто. Во тој момент, како некој да зборува со тебе. Запознај го новиот 408, со дизајн кој заведува повеќе од колку што очите можат да го спријамат.
а љубов и страст од секој агол. Тоа што вистински зборува со нас е нашиот внатрешен глас кој страстно шепти од нашата душа. Алюхинг, новиот Peugeot 408. Сигурно имаш прашање. Како? Како можеш да поминеш 400 километри за само 300 денари? Размислуваш? Се обидуваш да веруваш? Со Volkswagen ID3, ID4 и ID5 ги имаш сите одговори. Денес техниката прави чуда. Електричното станува неверојатно привлечно. Одбери Volkswagen ID и доби пакет за 30 бесплатни полнења на турбо полначите во Porsche Македонија. Volkswagen. Porsche Македонија. Метрополис, број 1 радио мрежа. Toyota Century е модел резервиран за јапонската елита. Него го користи кралското семејство и секој што нешто значи во земјата на изгри сонцето. Сепак, има и теренец кој плени со неговите пропорции и воздржан луксус. Хонда пак со својот пролог дебитира во Америка, но со техника и е поставена на основа на Кадилак. Јапонците важат за скромна нација, но дури и меѓу нив има такви кои едноставно мора да се издвојат од другите. Токму за нив Тојота подготви раскошен теренец во кој зборот луксуз има малку поинакво значење. Наречен исто како и председателската лимузина Century, која во своите три изданија повеќе од половина век им служи за превоз на тамошните бизнисмени, политичари, но и на царското семејство. Достоинствениот изглед, декориран со јапонски естетски елементи, јасно ја покажува неговата намена, но изненадува погледот под кожата. Механиката води потекло од Grand Highlander, што е далеко од она што може да се очекува од пандан на Bentley Bentayga или Rolls-Royce Cullinan. Во должина е различен на 5,2 метри, во ширина на безмалку 2, а во кабината има само 4 седишта. За погон се користи 3,5-литарски 6-цилиндричен плагин хибрид со 412 конски сили кои се распределуваат на сите 4 тркала. За рафинираноста на внатрешноста не треба да се зборува. Филигрански е обработена, патниците назад од бучавата ги штити стаклената преграда према багажникот, а додаден е и посебен режим на возење со кој се зголемува комфорот. Задните врати се отвораат под агол од 75 степени, а под нив автоматски се излекува скалило за полесно влегување. За овој најлуксузен свој представник Тојота бара 170 000 долари, а се планира месечно да се продаваат по само 30 возила. Треба да се спомене и тоа дека на возилото никаде не стои логото на Тојота. Времето за лансирање на првиот електричен модел на Honda во Америка наближува и јапонскиот производител ги дефинираше неговите карактеристики. Не е тајна дека под атрактивно обликуваната каросерија се крие механика од General Motors, поточно платформата од електричниот Chevrolet Blazer и Cadillac Lyriq. Причината за ваквата невообичаена соработка е јасна. Големите трошоци за развој и организација на производството кои ќе се одвиваат во погоните на General Motors во Мексико. Honda Prologue, како што е наречен овој кросовер, има должина од 4,9 метри и широко градомегиоскено расстојание од 3,1 метар. Дизајниран во студиото во Лос Анджелес, го имплементира новиот стил на возилата на јапонската марка, за кој американците сметаат дека е премногу едноставен. И
Истата стратегија е примената и во интериерот, каде во функционалноста ништо не и пречи. Простор има и повеќе од доволно, а опременоста е над нивото со кое се пласираат сличните модели на General Motors. Во понуда ќе бидат две конфигурации со еден или два електромотора. Honda засега ги објави спецификациите само за посилната варијанта со погон на сите 4 тркала, која со своите 288 конски сили ќе биде значително послаба од механичкиот близнак Acura ZDX. Батериите од 85 киловатчаса ќе обезбедуваат 480 километри пат со едно полнење, пошто за само 10 минути ќе се освежат со струја за поминување 100 километри. Цената не е прецизно дефинирана, но се очекува да се движи некаде помеѓу 45 и 50 илјади долари. Освен во Северна Америка, продажба во другите региони не е предвидена. Порше со новиот дериват на 911 како да сака да ги достигне звездите. Не се работи само за силата од 620 коњи, ниту до изгледот, туку до ексклузивноста. 911 GT3R Rennsport ќе се произведе само во 77 примероци по цена од 950.000 евра. Citroen има сосема друг пристап. Со модерната интерпретација на комбето Type H, двојниот шеврон гледа далеко во иднината. Type Holidays е електрично комбе модифицирано да ги исполни потребите на модерните номади и излетниците. Кога нешто е лимитирано на 77 примероци и има цена од 950.000 евра плюс давачки, тогаш мора да е страшно исклучително. Посебно ако го носи амблемот на Порше, кој од секогаш знаел како да ги оствари соништата на секој ентузијаст. Според филозофијата на марката, спортот е начин на размислување што ги дефинира гените на моделите како што е 911. Инспирацијата за оваа специјална серија е земена од тркачкиот GT3R, кој без никакви регулаторни ограничувања стана единствен колекционерски автомобил. Препознатливото тело ги комбинира моќниот изглед со модерните дизајнерски елементи и ретростилски детали. Атрактивната појава е нагласена со малку подолгата и поширока карбонска каросерија, под која се крие врвна механика со тркачко педигре. Рамнотежата на перформансија нарушува 4,2-литарскиот боксер навијан на 620 конски сили, кои предизвикувајќи ги емоциите се врти до 9400 пати во минута. Ретровизори нема, таа улога ја вршат три камери и монитор во кокпитот, кој повеќе личи на борбен авион од некоја напредна видеоигра. Сите безбедносни карактеристики се во согласно со важечките FIA стандарди, а крутата конструкција на заштитниот кафез дозволува градување само на возачко седиште. Јасно и зошто. Возбудата што може да ја предизвика секој себично ќе ја чува само за себе. Спојувајќи ги минатото и сегашноста, но и практичното со привлечното, Citroen на модерните кампери им понуди ретро доживување во облик на електричен Type Holidays. На комбинацијата на изгледот на иконскиот Type H со современата механика на Space Tourer, експертите на марката и додадоа низа карактеристики и интериер уреден инспириран од идејата за слободата во движење. За партнер во тоа избран италијанскиот каросерист Каселани, кој веќе се има докажано со слични преработки. Така љубителите на природата ќе може да уживаат во удобноста и пространоста на овој кампер, кој ја обезбедуваат две телизгачки врати и покривот на извлекување. Практичноста е нагласена со прозорецот на вратата од багажникот, кој се отвора независно, клупата во два реда која може да формира удобен кревет за две лица и предните седишта кои се свртуваат кон задниот дел на возилото. Опремата која е по потекло од Словенија вклучува уште и комплетна кујна, преклоплива маса за јадење или работа, независен систем за грејење и ладење кој обезбедува оптимална температура во секое доба и друго.
BMW е една од редките марки која не се откажува од моторите со согорување, но воедно е марка која многу вложува во иднината. Серијата 5 се лансира во електрична верзија и изведби со мотори со согорување, подпомогнати со блак хибрид. Сега во понудата влегуваат две изведби со приклучни хибриди кои го спојуваат најдоброто од електриката и октаните. Ford Mustang е познат по своите мускули, но сега ќе остане општо прифатен и по својата аеродинамика, која може да се мери со болидите од најбрзиот циркус на светот. Новата серија 5 сега е комплетна со својата понуда. Двата нови приклучни хибриди ја акцентираат определбата на компанијата за еколошко движење низ урбаните средини. Тоа го овозможува високонапонската батерија, што обезбедува зголемена употребива енергетска содржина од 19,4 кВ, која ќе го храни електромоторот од 83 до 103 км. Максималната мокност на полнење е двојно зголемена во споредба со предходните модели и сега е 7,4 кВ, така што батеријата може да се наполни од 0 до 100% во рок од 3 часа и 15 минути. Првиот модел ја носи ознаката 530E. Неговиот дволитрен 4-цилиндричен бензински мотор поврзан е со електричен мотор интегриран во 8-степениот автоматски менувач. Комбинацијата дава комбинирана мокност од 299 конски сили и 450 Нм вртежен момент. Благодарение на мокната и ефикасна погонска група, моделот може да забрза од стотка за 6,3 секунди, да постигне максимална брзина од 230 км на час и да се движи од 93 до 103 км само на електрична енергија во циклусот WLTP. 550E X-Drive по конструкција е сличен, но има корист од помотниот електричен мотор и се разбира посакувани 3-литрен шестак. Неговите 489 коњи и 700 Нм се пренесуваат на сите тркала, а од 0 до 100 км на час му требаат само 4,3 секунди, додека максималната брзина се искачува на електронски ограничени 250 км на час. Од разбирливи причини, електричната автономија е намалена помеѓу 83 и 90 км. Ако е за утеха, волуменот на багажникот останува недопрен. Двете верзии имаат проширена стандардна опрема во споредба со моделите со 48-волтен блак хибрид. Се очекува цената во зависност од изведбата да се движи помеѓу 67 и 80 000 евра. Иако низ историјата имало повеќе интересни серијски модели или концепти, аеродинамиката никогаш не била силна страна на американските автомобили. Затоа и дури кај оние со спортски презнак, агресивниот изглед секогаш имал предност пред ефикасното користење на ресурсите што ги овозможува моторот, најчесто со многу цилиндри и литри работна зафатнина. Така било, така е и кај седмата генерација на Мустанг која Форд ја представи лани есента. Но компанијата сега има и нов воздушен тунел за испитување на аеродинамиката кој реши да го искористи за да го создаде најекстремниот Мустанг во историјата. Смел и напреден, тој е лансиран како ограничена верзија на тркачкиот GT3 за употреба во јавен сообраќај. Ја има ознаката GTD, која да нема забуна не значи дизел, туку е кратенка која потекнува од тркачката Grand Touring Daytona класа. Тоа автоматски значи дека кај овој автомобил е собрана сета лутина што октаните може да ја извадат од компресорскиот 5,2-литерски V8 мотор кој надминува 800 конски сили. Во пар со 8-степениот менувач со двојна спојка тие можат чуда да направат, но за вистинско нивно кротење е задолжена напредната аеродинамика. Решенијата што Форд ги користи се обединети во систем кој има за задача максимално да ги намали аеродинамичните
отпори. Тој со помош на хидраулика може да го менува аголот на задниот спојлер и да ги активира крилцата под предниот дел на автомобилот со адекватен баланс меѓу протокот на воздухот и силата на потисокот за подобро прилепување. Се внимаваше и на секоја површина и отвор на или под каросеријата, така што дури и предното подвозје е обликувано со намера да го насочува воздухот за да се створи подрачје на понизок притисок под возилото, со што се зголемува стабилноста на предниот дел. Дополнително на тоа, и клиренсот може да се спушти за 40 мм за постигнување екстремни брзини на правци. За пакетот да биде комплетен, за голем дел од каросеријата се употребени карбонски влакна кои заедно со кожата и рекаро седиштата се среќаваат и во кабината. Сопирачките се Brembo карбон керамички, стандардните тркала од 20 инчи се направени од кован алуминиум, а магнезиумските се опција. Заради сето ова се очекува Ford Mustang GTD, кој во продажба ќе се најде при крајот на идната година по цена од околу 300 000 долари, да го помине Нурбургринг за помалку од 7 минути. Представен е новиот Шкода Кодијак. Втората генерација донесува еволутивни измени кои се во склад на новиот дизајнерски јазик Modern Solid. За прв пат добива приклучен хибрид, а задржани се дизелските мотори. Ова е новата младост на првиот теренец на Шкода, кој е најбаран во Европа и тука е во своето царство. Шкода Кодијак не е најпродаваниот модел на куќата, но секако е еден од најпосакуваните. Тоа го потврдуваат неговите купувачи кои во најголема бројка доаѓаат од најпробирливиот пазар на планетата – Европа. Зошто радикално да се менува нешто што добро функционира? Впрочем, треба само да се модифицира. Затоа не се направени радикални измени на новата генерација на Кодијак, која како да порачува дека многу поважен е карактерот отколку шминката. Новиот изглед е поддржан со подобрените мотори, вклучувајќи и плагин хибридна варијанта. Вкупната должина се зголемува за 6 см, најмногу поради новите дизајни на предните и задните браници, бидејќи меѓускиното растојание е само 1 см подолго во однос на предходникот. Ширината на Кодијак е речести непроменета, како и висината. Неговиот изглед е модерен и динамичен со првите елементи од новата дизајнерска филозофија Modern Solid. Поставени се нови матрични LED фарови за да му дадат на Кодијак препознатлив изглед. Долниот дел од браникот вклучува широк довод на воздухот со воздушни зависи кои го канализираат протокот на воздухот за да ја подобрат ефикасноста. На задниот дел продолжува да се користи препознатливиот дизајн на осветлување. Во внатрешноста на новиот Кодијак има многу дигитализација, но задржани се физички контроли за најчесто користените функции. Инсталиран е 10-инчен дигитален дисплеј на инструментите и централен со иста големина екран на допир. Ке биде достапен и опционален 13-инчен самостоен дисплеј на допир. Помеѓу предните седишта има повеќе простор отколку порано, бидејќи менувачката палка е преместена во централната конзола, а сите верзии се опремени само со автоматски DSG менувач. Моторизацијата започнува со 1,5 литрениот бензински блак хибрид со 150 конски сили. Овој мотор користи електричен систем од 48 волти со стартер генератор на ремен и литиум-ионска батерија. Технологијата на активни цилиндри може да деактивира два од четирите цилиндри на моторот кога е под мало оптоварување за дополнително да ја намали потрошувачката на гориво. Дволитрениот бензинец произведува 204 конски сили, додека постојат две верзии на дволитрениот TDI со моќност од 150 и 193 конски сили.
Бензинските и дизел моторите со поголема моќност стандардно ќе доаѓаат со погон на сите тркала. Додавањето на плагин хибридната варијанта на Кодијак е добра вест. 1,5 литрениот 4-цилиндерски бензинец со 150 конски сили е поврзан со електричен мотор за да произведе комбинирана моќност од 204 конски сили, придвижувајќи ги предните тркала преку 6 степен DSG. Користи батерија од 25,7 кВч, што овозможува официјален електричен обсег на возење од повеќе од 100 км. Способен е за брзо полнење до 50 кВ. Шкода воведува нова опција Dynamic Chassis Control за втората генерација на Кодијак. Користи два независно контролирани вентили за да ги одвои фазите на враќање и компресија на суспензијата за разлика од претходната верзија која користеше еден вентил. Овој ажуриран систем обезбедува поширок обсег на прилагодување и се тврди дека ја подобрува динамиката на возењето. Кај нас Шкода Кодијак би требало да пристигне во третиот квартал на идната година, кога ќе ги дознаеме цените. До тогаш ние ќе ви прикажеме многу новитети и тестови. Во следното издание очекувајте го тестот на Renault Austral, овој пат во домашен амбиент. До гледање!